Всушност, називот на проектот кој што во моментов го спроведува Рурална коалиција е климатска акција за климатските промени во земјоделството. Од мотивацијата всушност за спроведувањето на овој проект е тоа што во последните години нашата држава, како всушност и целиот свет, се повеќе зафатени од негативните ефекти кои што им ги имаат, кои што со себе ги носат климатските промени. Особено беше критична и изминатата, меѓутоа особено оваа година, со оглед на тоа што сушата беше главниот предизвик со кој што земјоделците се соочуваа на терен. Веќе бидејќи сме при крај кон бербените активности, може да кажеме дека и голем дел од земјоделското производство е намалено во однос на претходните години, 20, 30, па некаде дури во одредени региони до 50%, а најмногу, а и квалитетот исто така на земјоделското производство не е ист како и порано, а најмногу голем дел на тоа се должи, значи, на сушата, нестабилното време и всушност сето тоа се и последици, односно ефекти на климатските промени. Ваквата климатска акција која што ја превземаме, за да ја, всушност главната цел на овој проект е да се подигне свеста кај земјоделците, затоа што од истражување кое што го има спроведено Министерството за животна средина, стои дека со над 470 испитаници земјоделци во 48 општини, стои дека над 90% од нив сметаат дека тоа е проблем кој што треба да го реши владата, кој што треба да го реши националната, локалните власти, самоуправата. Меѓутоа, многу во мал процент се наоѓаат во одреден сегмент и како луѓе кои што, односно како чинители кои што и самите треба да превземат одредени активности, а во насока на ублажување на климатските промени. И токму затоа сме ние тука, со оглед на тоа што на светско ниво секоја една деценија земјоделското производство се намалува за 6%. Тоа ни е доволен алармантен показател дека всушност сите чинители на локално ниво ќе треба да започнат да превземаат поголем број на активности во насока на ублажувањето, на исправувањето со климатските промени.